Американските законодавци разгледуваат дали САД биле вмешани во политичките случувања во Македонија, пишува Daily Caller. Во текстот се појаснува дека станува збор за прашањата покренати од повеќе сенатори и конгресмени во однос на тоа дали американската влада е во партнерство со фондациите на бизнисменот Џорџ Сорос. Во писмата кои биле испратени до Американската канцеларија за владина одговорност, државниот секретар Рекс Тилерсон и амбасадорот во Македонија Джес Бейли, републиканецот Майк Ли наведува дека има кредибилни извештаи дека во последните неколку години дипломатската мисија на САД во Македонија активно интервенирала во политиката на нашата држава и учествувала во обликувањето на медиумската сфера и граѓанското општество, фаворизирајќи групи со одредено политичко убедување. Според Daily Caller, Бейли деновиве имали средба со сенаторот Ли во Вашингтон, но нема детали за што точно било разговарано. До овој американски медиум наведуваат дека агенцијата USAID, која е одговорна за давање на помош во странство на граѓанскиот сектор, функционира во партнерство со фондациите на Џорџ Сорос. Во текстот пишува дека од 2012 година владината агенција исплатила 1,5 милиони долари на организации кои биле одбрани од фондацијата Отворено општество во Македонија, а дополнително бил лансиран заеднички проект вреден речиси 5 милиони долари за граѓанското општество. Минатата година USAID најавила 5-годишна програма од 9,5 милиони долари, која ќе биде раководена во партнерство со фондацијата Отворено општество, Метаморфозис, Асоциација за демократски иницијативи и Националниот младински совет на Македонија. Daily Caller пишува и дека голем дел од средствата кои биле исплатени во форма на грантови завршиле како парична подршка за медиуми кои промовираат одреден политички став. Во написот стои дека во Македонија има движење против влијанието на Сорос, чишто организации ги обвинија дека стојат иззад антивладините протести минатата година.